DJ Vance. Абе, Андрејчеве. Абе, Андреј. Ти ли најдеве да збориш за способност, одговорност, да критикуваш? Цел живот си на цицкана партија. Ја те знам тебе од телевизија, од млад политичар, либерална, нешто Стојан Андов Курдан, после тоа, значи цел живот си у факинг политика. Кажи ми, шо си направил бе за сите овие години пошто си у политика? Политиката, нели, е тоа што е. Треба да се, целта на политиката е да направи заедницата, државата, партијата што води државата, политичарите да направат заедницата, државата подобро место за живење. Кажи ми, шо направи ти за овие изминати, колку си у политика, од 91, 2 и порано си сигурно. Ама од ја откој те знам, од тамо раните 90-ти. Кажи ми една работа што направи. Све што си добил животот си добил заради тоа што си бил убаво упикан у политички структури. А сите знаеме како се успева у политиката, без разлика каде си. Поготово овде кај нас како се успева. Можам тоа сликовито да ти го објаснам како изгледала твојата кариера. Например, вака. Вака, ги ставаш рацете, имаш и кој ќе ти речат убрзај, само имаш и таквите како тебе, и сега што се појавувате по подкасти тамо СДСМовски, што јадете бурек, пошто некој пак изгледа ви дал пари да рушите власт, мислите дека правите нешто многу паметно, дека некој ви веруе, дека тоа што го зборите некој го прима за сериозно? Кажи ми, уште еднаш ќе те прашам, сакам јавно да одговориш. Дали нешто у животот имаш постигнато без политички патрони на тебе? Без да кажат, ај детево ќе оставиме сега ова да биде, ај детево ова, ај сега ќе оставиме на листа, ај сега ќе го правиме кандидат за градоначалник. Мислам дека убаво сликовито опишав, нели, како се успева така во политиката 30 кусур години, како што си ти вака успеан. Овај си надошол у политиката. Така што тие, како тебе и како оној Фрле, кој што, не знам докај тоа обвинение за злоупотреба на пари, која беше тамо нешто што го пратија тамо у Њујорк, не знам тоа како ќе се заврши. Јас секоја пригода на Фейсбук, вака, ја користам повторно да не ги оставам раат ВМРО и премиерот Мицковски и само ги подсетувам. Ебите и матер, немојте веќе да простувате. Од и они кога доаѓаат на власт премиерот Мицковски, вие ВМРО ДПМН. Кога СДС доаѓа на власт, они вас ве прогонуваат. Ве гањаат се, не е битно се, некои што ги знаеме што имаат многу, ќе се извлечат, ќе ги рекетираат, ќе платат, ги знаете примерите, кои се. Ама генерално, они вас ве гањаат, ве прогонуваат, ве затвараат. И вие треба малце да се свестите. Сега сте на власт, имате малтене апсолутна власт, на следните парламентарни имате уште поголема власт, за кој мој ги штедите бе? Еве мене ми кажи одредени луѓе, дури ова Олја од Куманова со тоа, како му е тоа, ој бе, те овеле менге, бута беша менге, и тој имал златна виза ми велат. Само вика тоа, и тоа луѓе ми кажа вака што вика, сега ја не сум проверил, ама еве, луѓе викаат и тој имал златна виза. Те овеле менге. И затоа ќе користам секоја прилика ВМРО да ве потсеќам дека вие треба да тргнете. Оти пак ќе ви кажам, видете, удрете на назад рекапитулација, сметка направете, колку ВМРО-овци биле апсени, прогонувани кога СДС доаѓал на власт и колку обратно.
кога ВМРО доаѓал на власт, колку нив ги прогонува. Ме разбирате што мислам. Затоа ви велам цело време, немојте да имате милост, бе. Тие се умрени и треба да останат умрени, ако можете направите ги уште поумрени. Од умрениот поумрен да бидат. Но, не ми е сега тоа целта. Значи, Андрејчо, тие таквите како тебе тој фрле, мрле, го ги видовме нивните овие некои блиски тамо како овие, каков живот нели живеете. И ова. Тука може да се сведат негде во овие рамки способностите и одговорностите во вашите животи, горе-доле. И вие сега пак некој ве каптираше, ве екипираше во камарила за дифамација, за компромитација, за напад на власта. Океј, блатени сте, правите го тоа, ме заболе патка. Но, пошто тамо и спомна нешто, затоа го почнав ова со DJ Vance, го почнав ова видеоклипов, да те питам нешто, друже Андреј. Океј, ја не навлагам. Јас со сегашна председателка наша, кога беше кандидат за председател, јас сум се зезал со некои нејзини настапи во мој стендапи. И онуше пред да се кандидира се видовме на едно место, тамо случајно една продавница за здрава храна. И ја викам, абе, вака и вака за ова и за ова, за она делот. Го правев на стендап оној делот кога на митинг, кога рече: драги кичевчани, кочанчани, кривопаланчани. Овој Владко Ѓорчев да не беше до неа да суфлира, ама ја тоа се зезам со тоа. И она тогаш се насмеа кој кажа, кој пред да се кандидира сега за председател. Овој пат кога доби. И ја го кажем, тој знаеш, зема да се смее. Абе, вика, знаеш, вика, Сашо, вика, знаеш, кога одиш у таква кампања, од кола искачаш, влагаш, не знаеш ника. Абе, викам, ја тоа го знам. Ја знам од каде дошло тоа што со драги кичевчани, кочанчани, кривопаланчани. Ја знам од каде тоа. Стварно, ја знам, мој професор беше председателски кандидат, Љубиша Георгиевски. Ја знам уште од 95-та со Киро Глигоров, која се тепа кој да добие. Ја тогаш бев 4-та година, он кога беше председателски кандидат, покај Љубиша Георгиевски. Ја знам од него дека он, значи, не знаел кај е у моментот, точно ностоп у кола те пикаат по села, те носат по општини, по градови, градчиња помали, по... Така да ја тоа знам од тоа. Но, апропо ова DJ Vance, што го кажа председателка, не, Андреј, имам прашање за тебе. Еве, да кажеме, не би сакал да е тоа така, но да кажеме, ете, има некоја си, мада ја не верувам у тоа, дека има председателката, некоја си, што ја знам, овие некоја почетна фаза на деменција. Значи, ја мислам дека нема, но да кажем, еве да има, рецим. Кажи ми, дали е у реду, пошто сте вие леви, социјалдемократи, внимавате многу на толеранција, на рамноправност на родови, полови, курсе, тресе, други заедници? Да те прашам нешто. Дали бе, Андрејче, во ред да се спрдаш со нечија болест, аномалија, не знам, инвалидитет? Така да те прашам чисто као многу напреден, проевропски, граѓански политичар, кој што немаше проблем за време на владењето на СДС да ќути кога бугарите не правеат говно подоле. Кај беше бе тогаш да станете, видиме на некој подкаст, да кажеш нешто против тоа? Чекај бе, застани што сакаат овие, кои куриме, а? Андрејчо, кај беше бе тогаш? Да те питам уште нешто. Кај бевте сите вие кога беше Бајден председател? Бајден, мислам, според изјави на Галиба, беше у некоја понапредна фаза на оваа болест што ја спомнав. Разговараше со умрениве. Се тркалаше по скали као јојо топче паѓаше надоле.
Не знаеше после говорница ако каже нешто од кај да излезе. Мајка му ја гледаше у публика, а мајка му умрена пред 42 години. Кај бев тебе тогаш нешто да се спрдате вака, мимиња да правите ова. И знаете шо? Вие сте на таква партија која ужива да се спрдачи, да го негира, да плука, да го компрометира секој македонски председател што не е ставен од нивната партија. Тоа ви е вас, Андрејчо, како да ви кажем, у ДНК-то. Зошто како еве ги на Facebook моите гледачи не знам каде, нека проценат зошто е тоа така. Зошто никогаш не признавате председател што не доаѓа од вашата партија. Така. Кај бев тебе тогаш да се спрдате со Бајден, со неговата ете така овој хендикеп, болесли, кажете а како сакате. Кога насред самит збори пред овие најголемите овие НАТО офицери, генерали, Курт се тресе и одеднаш меѓу нив: "Oh, mom, how are you? I gotta pee, mom. I got to pee." Кај бе в тебе некој меме, овие вашиве кретениве што ги плаќате бото и мото и некој меме да направи дека му фали нешто дека ова дека. Не, дечко, не. Може проаѓаш уште кај твоите се фраеришеш, али ние што знаеме малце поише и што сме гледале, вие сте, како да ти кажам, одамна излижана лента. Преслушана 100.000 пати. Па ние више знаеме вие како делуете и што ќе кажете уште пред да зинете, пред да отворите уста. Сваќаме механизмот како ви работи. Кога ќе почне да се инвестира малце поише у вас. Кога една власт работи и за интересот на македонците, да почнете одма да ја дифамирате, да ја компрометирате, да плукате по неа. Знаеме како иде тоа екипирање кај вас. У фази и кога почнавте и како почнавте, како се тоа појако се засилуваат, на појако се става ринглата, па на појако, па на појако, па на појако. Ама ви кажем у секој факинг овој шо и да е ова што го правам. Видео обраќање. Джабе ви е бе, джабе. За вас толку многу знаеме што можеме партал у секое време да ве направиме. Партал. И толку многу сме виделе од вас. И толку многу сме доживеале све најлошо. Шо направивте вие за 7 години додека владеевте? Шо направивте? Како да ви кажам, доволно ВМРО сега да исполни едно од ветувањата, рецимо да направи пругата и со новата железничка да ја реновира. Вие сте умрени у наредни 12 години. Нема да сега сте умрени, уште по 100 пати ќе бидете умрени. У наредни 12 години. Само тој проект да го изведат. А ќе го изведат, познавајќи ги ВМРО-вци какви се за тие работи. Пошто и британци влагаат у таа шема, у тој проект и така натаму и така натаму. Значи најверојатно ќе имаме брза пруга, ќе имаме реновирана железничка станица, најсовремена и тоа и таму и на. Со оглед на тоа дека еднаш таа железничка станица у бивша Југославија беше најубавата и најголемата у цела Југославија. Но не е битно тоа. Еден проект, тој да го направат само, джабе ќе везете више, понатака. У наредни 12 години джабе ќе везете, бе. Само еден проект, не мора ништо друго да направи. Еден проект да направи. Апропова, да, тоа треба да го направи, што го кажав пред 2-3 дена со бугариве, дека треба да отврдат и преговарачка рамка, тоа беше многу вирално видов го гледале многу луѓе, дека треба да отврдат преговарачка рамка и треба да го раскинат така наречениот договор за пријателство со Бугарија, што вие го потпишавте, вели предавници од СДС.
Но, сега ми текна пак. Филипче, немало ништо страшно. Бугарите, ако сме ги внесле во уставот. Сега не видов кај даде таа изјава, вие ќе ме подсетите. Дали од Бардовци, или од парламент, или од клупа пред зграда, или од ВЦ Шолја дома. Не знам, но видов дека ова е изјава. Не било страшно бугарите да ги викаш, што е страшно бугарите да ги внесеме уставот. Филипче, зашо бе уставот, ако толку ги сакаш бугариве да ги внесеш, внеси ги кај тебе дома. Па кој ги внесеш дома од ходникот право, па лево, па успална внеси ги. Да и се качат на комодата, што ти е до кревет. Или на лустер можеш да ги качиш у спална. Битно е да ги качиш негде у спална. Шо најдеш? Лустер, комода, нема врска. Па после кажи не е страшно да ги внесеме уставот. Све по список да ви евам. Знаете ли што е проблемот со вас у тоа СДС? Проблемот е што не си ја знаете собствената историја. Затоа кај вас anything goes. Се може да пројде. И ги гледам коментарите под оваа славна изјава на вашиот лидер. Па така треба, па браво председател, па добро се овие партиски бутои кои се уреду, разбираме. Ама јас знам дека вие стварно, знам од лично искуство дека вие стварно не си ја познавате историјата. Затоа за вас се може да помине со бугарите. Затоа за вас ништо не значи. Абе, знаеш, ако кажеш за некој дека е најлош, најнеспособен, најваков, најонаков, овците, козите, паселе, не пазат, треба да знаете дека секогаш треба некој работи некого, колку и да него цените, у случајов као вие што него цените Мицковски, барем малце да слушнете што кажува понекогаш. И сега вака, имате две страни на паричката. Еден Мицковски, кој кажува, имам проблем со себе, вика луѓе. Еве, сакаат тие што се викаат бугари у Македонија, што исто дискутабилно, ама сакаат да влезат устав. Има проблем, сериозен конфликт над како вика да ги пуштам кои нас не признаваат за народ, бе. Абе, човекот нема врска, ВМРО, ВМРО, политичка партија, лидер, нешто у него генетски си има разбудено, инат му направило, револт на човекот како кај сите нас, прочем. Без разлика дали сме премиери, не знам шо сме и кај сме и шо сме. Значи, имам проблем. Реален е тоа проблем, објективен. Говеда СДСМовски. Научете нешто у тоа глупите ваши глави, издрндани, место мозок издркотина што се одржат. Додуше и ова и сперма, ако ќе видиш, има личи на мозок. Така да, видиш, има некои с природата некои опасни сличности. Како што нели усните на жената се обично еквивалент на долните незини усни. Ајде сега да не ви предам сексологија, ме забава. И анатомија. Што сакам да кажам? Значи, проблемот е тој што ти сакаш, пошто вас ви е тоа дел од навика, рутина. Вие сакате на бугарите. Спремни сте, без да прашате ни зошто, ни како. Затоа кај вас може се да помине. И затоа вие не разбирате кој ќе каже Мицковски или било кој друг што не ви е толку битен. Еве ја да кажеме кој каже како бе да пуштите устав некои што се кажуваат за бугари кого ни тебе не те признаваат за човек, бе. Не те признаваат народот, не те го признаваат јазикот, идентитетот, историјата, не те признаваат, бе. Имате ли вие трошка достоинство, бе? Мивки едни. Мивки.
политичари по наследство. Тато дедо бил многу јак директор, или удбаш, или ова, јас сега цел живот сум 30 и кусур години у политика и ме боли кур. Увек зимам функционерска плата. Камче немам пренесено од овде до овде у животот. Ништо не сум направил. Мојот народ никаква корист не видел од мене. Пак се вратив на овој. Филипче, јас сум зборел овде, збореле и други луѓе, тоа што си ти приватно аналфабет и што не си ја знаеш историјата, тоа е твој проблем. Ама си лидер на партија у која што има членови кои што исто не си ја знаат историјата, се исто дибидус овие незналици као тебе, па можете малце да се образувате, да викнете некои историчари, имате од ваши редови, мислам, луѓе кои што ви биле блиски, кои што историчари, кои што ја знаат историјата, кои што се професори или шо и да е, кои што завршиле и устранство негде, ка поима немам, после магистрирале, доктор, не е битно. Чисто едно кратко предавање да ви одржат. Да сватите какви ретарди сте. Да сватите шо лупетате. И да сватите дека заради ова лупетање и ваквата ваша, ваквиот ваш став кон проблемот, конкретно со бугарите и со непризнавањето нивно на нас, дека затоа ги изгубивте изборите, бе. И замисли каква смејурија сте ви од луѓе, од кадар, од партија, што уште не го разбирате тој, го терат истиот наратив. Со овие лујкеви дилајливе што ги наместивте покрај Филипче да му бидат подпредседатели, не знам што, заменици, секретари, секретарки. Можно ли е да сте толку глупави, бе? Можно ли е? Они ќе оправиле Македонија. Вас не може конзилиум психијатри да ве оправат. И сите аутомеханичари од Македонија да ги дојдат не може да ве оправат. Што вас ни ремонт не ви помага. Вие сте зарđала машина. DJ Vance. Овој со умрени се поздравуваше. Со воздух поправа, со невидливи луѓе. Али не, тамо не смеете да пипнете, дај нешто што е наше, тука ќе вреѓаве, нешто што е контра нас, нешто што е ВМРО. Абе ВМРО и вие сте за ќутек, жими мајка е. Абе жими мајка за ќутек сте вие, бе. Абе тргни тоа апси од прво до последно, бе. Ако нема нешто конкретно, намести го да има нешто конкретно. Само стај го зад решетки. Ич да не ве боли патка што ве кажуваат, како ви кажува Андрејчо и овие сите негови фрле, мрле, го обожаваат се тоа. ВМРО полека станува авторитарен режим. Сами ВМРО ДПМН е. Ич кур да не ве боли. И најавторитарни да станете. Доста е од демократија, како да ви кажам. Ама кога ќе станете, слободно станете такви, ја прв ќе ве поддржам. Кој ќе бе овие више? Видовме нивнава демократија како изгледа. Кога дојде на власт, видовме. Со сите глупости што ги правеа. И со бугари, и по школи, тоа родови идеологии, курсе треси, ово, не, и Мила Царовска. Видовме кои се. Така да, како да ви кажам, народот, премиерен Мицковски, ВМРО ДПМН, народот, од петни жили, од дното, од најдлабоките длабочини на својата душа, сака да види како им влагате. Од позади на овие СДС, мислам, рацете како им ги фаќате вака од позади и како ги апсите еден по еден. Конкретни обвиненија може да бапнете. Рецимо, за велепредавство, за
донесување на македонскиот народ во подредена независна положба во однос на друг народ, друга соседна држава. И тука, како сега што направивте со Монструмиве, во ова со Вања случајов, како што направивте со овие дививе возачи што почна да маваат пешаци, како што последната пресуда покаже и така натаму, конечно да падне пресуда у Македонија за велепредавство. Ама драконска. Драконска. Ама да падне првата што ќе биде за велепредавство. На конкретни високи луѓе таму. Као пичкици, тие како Андрејчо ќутеа 7 години, нигде ги немаше да кажат. Што јебе, не се скрпски дечки, фраери. Пичиња тука. Он вамо, а друга вамо. Тие фраери. А не кажа, големите фраери, цел живот на цицена политичка партија, затоа што има над него некој кој што остай го малиот, тука малиот мој. Леле. Как за тоа ми е само криво што не сум на некоја таква позиција на моќ. Сега може да ме наречете изфрустрирана будала. Не знам, злопамтило, одмазнички тип. Али кога луѓето ќе дознаат димензијата на вашиот греф, со тоа што неправедно сте биле секогаш селектирани у животот пред некои многу поспособни од вас, вие сте биле тие кои сте добивале предност пред многу други што биле многу поспособни од вас. У било која смисла, многу попаметни, многу попродорни. Сте зимале места нечии, сте уништувале нечии кариери. Ова не го зборам лично, пошто ја никогаш не сум бил у политика за да се такмичам со нив па да ми земат нешто, но ме разбирате што сакам да кажам. Секојаш сте биле повластена категорија. Децата на црвената буржуазија, размазени, све да им е дадено, све. Сум зборел за ова често пати, поготово ние која шмркаше кон мравојето на овој, го знаете кој, син му, ова. Затоа луѓето не ја знаат димензијата на таа штета што имаат направено. Тие што ве поставиле, што ве заштитувале цел живот, значи ваши роднини, татковци, чичковци, браќа, сестри, не знам, баби и така натаму, со тоа што ве поставувале, вие да имате предност пред некој. Такви какви што сте, никакви. Најобични фраери на батири. Мислам дека свативте што сакам да кажам. DJ Vance. Ding gang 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 gang. Gang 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 gang. Gang, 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 gang. Идеш она семпл. Како беше оној семпл? Take my head shot, smack my bitch up. Ајде, чао, доста едам говна.